Помина, речиси, 12 години откако прв пат ја посети славна Дебарца, каде што ме пречекаа мештаните славна Дебарца, кои ме прошетаа низ непрегледните славно-дебарцки пасишта, планински и долински предели, ги видов добрините кои ги создала природата, колоритниот сјај на славно-дебарцката убавина, безпрекорно вткаена во верижните плакенско-илински караормански планински венци, сончевите зраци кои силно блескотеа над хоризонтот, прекрашувајќи се во Фритското езерско водно огледало, осликувајќи го многовековното битисување, ми раскажа за домаќилокот на мештаните во Горна Дебарца, за некогашното полно средсело со народ во селата во Долна Дебарца и за се она што е знаено и незнаено во славно Дебарцкава регија. Помина речиси неполна година од нашата средба со Милчо Јосифовски во Струга, ден пред Илинден на автобуската Струшка станица, чекајќи, така да речам, да ме собери со неговото возило јабланичанецот Илчо Цоклески и заедно да отидеме во Долнодинковското село Јабланица и за ова село да направам репортажа, кога во неврзан разговор ме покани да направам репортажа и за неговото родно село Оровник, кога на сам ден на прочка во утринските сати ми зазвони мојот телефон и кога од другата страна на телефонскиот апарат го слушнав и препознав гласот на Милчо Јосифовски, кој ми велеше: "Почитувани господине Зоране, не знам дали се сеќавате на мене. Јас сум Милчо Јосифовски од село Оровник, човекот со кого се запознал во Струга на автобуската станица, чекајќи да те соберат и да те однесат во Дрипковска Јабланица", ми рече. "Се сеќавам, можне добро се сеќавам, како не се сеќавам", му одговорив. Од името на местната заедница и од црковниот и манастирскиот одбор на 6 цркви манастири од селото Оровник ве покануваме да ни дојдете на гости на нашата манастирска селска слава посветена на Света Петка, која секоја година ја празнуваме на првиот петок веднаш по Великден, ем за манастирската слава, ем и за селото мое да направиш едно убаво слико, сето село ќе биде збрано, а ти онака да ја насликаш како што и ти сам умееш и знаеш. Ве очекуваме да ни го потврдите вашето доаѓање, ми рече. Не поводи долго време, поточно речено на сам ден на Благоец, го зедов телефонот, го пронајдов телефонскиот број на Милчо Јосифовски, задзвонив. Не поводи долго време, воспоставив телефонска врска со бројот кој го бирав. "Добро ден, Милчо од село Оровник ми треба, новинарот Зоран го бара", проговорив преку апаратот. "Добар ден, овдека Милчо Јосифовски од село Оровник. Зоране, ти ли си?" го слушнав гласот на Милчото од другата страна на телефонската линија. "Јас сум", му одговорив. "Како се ми, Зоране?" ме праша. "Добар сум, мошне добро сум", му реков. "Ке ме израдуваш ли?" зачудено ме праша. "Кажи им на твоите соселани за Света Петка Римјанка ќе дојдам во Оровник", му порачав. Ке им кажам. Те чекаме, одамна сите те чекаме, сите знаат." "Голем мерак ми направи, Зоране, мошне голем мерак, ќе им кажам уште сега. И да се знаеш, ние, оровчанци, 2 дена гости чекаме и заслуг правиме, а утредента и покрстив одиме. Многу народ ќе има, за овој ден дури и од Америка и Австралија си идат", со радост одговори Милчо Јосифовски. Напад за Оровник ден пред празникот посветен на Света Петка Римјанка од Скопската автобуска станица со првиот автобус кој според возниот ред секое утро поаѓаше во 5 часот и 30 минути и по речиси неполни 2 часа и 30 минути, поминувајќи по автопатската делница Скопје-Тетово, Гостивар, Стража, Кичево, Дебарца, кај автобуската постојка Оровник, го замоли возачот малку да застане, да завлече. Шоферот кој го возеше реизот ме послуша, завлече, застана. Слего, реизот замина за Охрид. По краткиот престој на местото каде што ме остави реизот, тргнав пешки
по асфалтираното кривулесто Оровчанско џаде, кое ме донесе до Ровчанското средсело, каде што ме пречека Милчо Јосифовски и неговите соселани, Љубе Неловски, меѓу Оровчанци попознат по прекарот Топлак, и Климе Наумовски, меѓу Оровчанци попознат по прекарот Клисарот. Навистина се радувам што те гледам, Зоране. Полна ми е душова што останавме достои на зборот, што си го дадовме и на зборот што им го дадовме на Оровчанци, ми рече. Зоране, да ми те прашаме уште нешто ако може. Каде ти е другаром со бела на коса што саде вез ден го гледаме на телевизорон во репортажите твои, мислејќи на еден од најпознатите не само во македонскиве, туку и балканскиве простори во современава наша насущна денешница, антрополог, географ и историчар, а воедно и дел од менаџерскиот тим на продукцијата Маријово филм, професорот Драгослав Миновски, ме праша моите домајчини. Ке дојде, набрзо и тој ќе дојде, кај да е ќе стаса ќе пристигне, јас без него никаде не одам, шеговито им одговорив. Додека така да речам, на параванот пред селската продавница со моите домајчини Милчо Јосифовски, Љубе Неловски Топлак и Климе Наумовски Клисарот, го допивавме утринското кафе, набрзо пристигна и Драгослав Миновски. Почитувани мои, навистина мило ми беше на душичката кога забележав како лицата на Милчо, Климе и Љубета им се радуваа, што ете Оровник е моето прво село, кое заедно со Драгослав Миновски го посетуваме од неколкуте покрај езерски села кои се во составот на општината Дебрца. Голема чест ми направивте за довербата што ми ја доверивте, што поголемиот дел од моите досегашни историографски, антрополошки и географски сознанија со кои располагам копајќи низ архивите ширум балканскиве простори во изминатиот период, да им ги пренесам на широкиот телевизиски аудиториум преку продукцијата Маријово филм, со надеж дека меѓу помладите, по раѓање или по потекло, од македонскиве простори, а и пошироко, особено меѓу оние попатените во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања, изнесени деловно фатени или недопрени овде, ќе вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот на нашите домајќини Милчо Јосифовски и неговите соселани Љубе Неловски Топлак и Климе Наумовски Клисарот, им се заблагодари Драгослав Миновски. Почитувани мои, малку чудно ми беше затоа што во селото Оровник не се чувствуваше она вообичаеното селско сенародно празнување. Шивеле во себе, каде се луѓево, нели е празник денеска, но додека размислував, за миг мојата мисла ја отргнаа моите домајчини, Милчо Јосифовски и неговите соселани, Љубе Неловски Топлакот и Климе Наумовски Клисарот, кои ми напомна да не ме чуди тоа што во селово ја нема вообичаената празнична врева, затоа што преку вечерината селово ќе празнува, сето село ќе биде горе во манастирот на засловот, а утре и зутрина сето село ќе биде во нашиот манастир во Вакавов. Зоране, ако не се овие славиве, вака како што не гледаш, не останува ден да се видиме. Не оти не сакаме едно видување еден век, арно ама времињата се изменија, не се исти, ми велеа моите домајќини, Милчо Јосифовски и неговите соселани, Љубе Неловски Топлакот и Климе Наумовски Клисарот. Ризницата на културното наследство на Македонија, создавана во текот на преисторијата,
па се до почетокот на минатото столетие, опфаќа голем број на споменици кои припаѓаат на различни историски епохи и ги одразуваат плодните творички идеи на ова поднебе, изразувано преку поединечни техники на творење како живопишување, резбање, иконопишување, градителствување или пак на некој друг вид на креирање. Македонија поседува 7000 недвижни споменици, од кои 4293 се археолошки наоѓалишта, 992 цркви и манастири, со над 150.000 квадратни метри фрешко сликарство, над 22.855 икони и 240 иконостаси, балдахини и владички престоли, изведени во резба, 220 објекти од рурална и 379 од урбана архитектура, 47 кули, бедеми и мостови, 1000 споменици и спомен обележја, 228 објекти од османлиската архитектура, амами, анови и стари чаршии. Музејските и галериските збирки содржат над 500.000 поставки, археолошки и етнолошки предмети, предмети од историско значење, како и предмети од примената уметност. Во 1980 година во списокот на споменици под заштита на УНЕСКО е внесен и Охридскиот регион, а како него составен дел е и регионот на Дебарца. Да се истражува регионот на Дебарца навистина представува не само задоволство, туку и привилегија на секој поединец, влюбеник во природните и културните убавини на оваа област. Со својата извонредна географска местоположба, особено со богатството на многобројните цркви и манастири, Дебарца представува своевиден бисер со посебен ареал што Господ ја создал на земјата. Дебарца изобилува со сакрални објекти изградени уште од времето на светите Климент и Наум, кои се нераскрилив дел од разновиното културно богатство кое говори за традицијата. Црквите и манастирите се неизоставен дел од духовниот дел на животот на селата во славна Дебарца, кои најчесто се позиционирани на најдоминантната позиција во селата израчат со својата убавина. Изградени во различни временски периоди, а најмногу во средновековниот и во времето на преродбата, кон крајот на 18-тиот и почетокот на 19-тиот век, кога всушност за краток временски период ќе никнат прекрасни градби благодарејќи на цврстата волја и верата на селаните, како и во селото Оровник. Во селото Оровник ги има следниве цркви. Црквата Свети Илија, која се наоѓа на сред село. Црквата е посветена на пророкот Свети Илија, изградена 1927 година. Подигната е на темелите на стара црква, која била изградена во турско време, а била во сводот 3 скали под површината на земјата. Изградена е за 700 златници на полони, а ја граделе мајстори од село Вевчани. Фреските и живописот се дело на зографот Доне Донески. Осветувањето на црквата е извршено во 1929 година. Црквата, за своите потреби и потребите на верниците, има современа трпезарија во кругот на црквата. Црквата е отворена за верниците секоја недела и за сите верски празници. Богослужба има за Илинден и по големите верски празници, како што се Божик, Водици, Великден и други. Традиционално секоја година на празникот Водици, во водите на Охридското езеро, кај Оровничка плажа, се фрла крстот. Манастир Света Петка. Од памтивек, малото изворче кое се наоѓа во шумата на Света Петка, го носи нејзиното име. Оровничани од секогаш оделе и таму и оставале подароци. Во почетокот на 80-тите години од минатиот век,
по иницијатива на оровничанката Цара Ѓорѓиевска, подигнат е привремен објект на манастирот и извршено е каптирање на лековитата вода од малото изворче. Денес, благодарение на сестраната помош од жителите од село Оровник, помошта од верниците од околните села и градови, од нашите сонародници, од европските и прекоокеанските земји, од многуте спонзори, од фирми и општините Охрид, Струга и Дебраца, направено е многу. Изградени се манастирска црква и иконаци, асфалтиран е патот од селото Оровник до манастирот Света Петка во должина од 1,5 километар, донесена е вода за пиење од водоводниот систем Тројани, средена е околината околу црквата и иконаците и така натаму. Осветувањето на манастирската црква е извршено на празникот Света Петка на 8 август 1999 година, а осветувањето го изврши митрополитот на Дебарско-Кичевската епархија, господинот Тимотеј, со своите свештено служители. Во манастирот, од неговото осветување постои и појас кој го носат жените, кои не можат да имаат пород. До денес многу жени го добиле своето чедо благодарение на светиот појас од манастирот Света Петка од селото Оровник. Богослужба во манастирот Света Петка има на ден 8 август на празникот Света Петка. На овој ден има и голем црковно народен собир, а манастирот со сите посетители дава ручек. Манастирот Света Недела, во местото викано Капеш, веднаш на селото Оровник, на патот кој води за Тројанско поле и соседното село Лакочереј, се наоѓа местноста Лековита вода. На ово место од памтивек постои изворче со лековита вода, која што е богата и со минерали. Ова место уште од порано меѓу населението било познато како Света Недела. Во 90-тите години од минатиот век, на иницијатива од оровничанецот Крсте Неловски, богослужба има за празникот Света Недела на 20 јули секоја година. Спроти празникот Света Недела, вечерта на заслогот има голем црковно народен собир, кој секоја година е посетен од многобројни верници од целата држава. На самиот празник на Света Недела 20 јули има богослужба, а манастирот за сите посетители исто така дава ручек. Светиот крст во местноста Умалиште, помеѓу двата селски пата кои водат, едниот кон аеродромот и другиот кон местноста Лескоец, на самата ширина во 2000 година, односно на 27 септември во 2000 година, на почетокот на новиот милениум и 2000 години од христијанството, подигнат е Свет крст. По иницијатива на оровничаните браќата Богоја Душан и Иван Сидорови Јолаковски, заедно со својата фамилија, подпомогнати од жители на село Оровник и верници од околните места, подигнати околу 10 метри висок крст од метална конструкција. Крстот е осветлен така што тој ноќе може да се забележи од магистралниот пат Охрид-Кичево, од соседната Струга и од селата во Струшкиот регион. Светиот крст е посветен на воздвижение на Светиот крст. Осветувањето на Светиот крст е извршено на 27 септември 2001 година. Осветувањето го изврши митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј со своите свештено служители. Богослужба има на празникот Крстовден на 27 септември. На овој празник секоја година оровничани и останатите посетители го посетуваат Светиот крст на црквено народен собир, каде што Светиот крст дава мала закуска за сите посетители. Свети Никола Чекоштина. Параклис поставен во местноста Чекоштина, во место викано Карпа, до локалитетот Кузлук. Постои иницијативен одбор за изградба на комплетен храм посветен на Свети Никола. Почитувани мои, предлагам
Пред да проследите дел од видеозаписот од пригодната утринска богослужена литургија од благословената утринска трпеза, што ја организираа членовите на манастирскиот одбор во чест на Света Петка Римјанка, во сослужение на парохискиот свештеник, заедно со соборскиот народ, да ве запознаам со моите историографски сознанија за светицата Света Петка Римјанка. Света Петка Римјанка во православието е признаена како христијански маченик која живеела во текот на вториот век. Таа е родена во Рим во времето на владењето на императорот Адријан од христијански родители, татко Агатон и мајка Политеја. Незините родители долго време немале деца и постојано му се молеле на Бога да им подари барем едно дете. Незиното име произлегува од тоа што таа е родена на денот петок. Бидејќи по потекло била од христијанско семејство, таа го добила името Параскева, чие име го означува петтиот ден од седмицата, а тоа е денот петок. Исто така, бидејќи таа е родена во петок, денот кога евреите се подготвувале за празнување на саботата, името Параскева означува и подготовка. Света Петка е позната и под името Света преподобна маченичка Параскева Римјанка. Родителите на Параскева биле мощно имотни, што овозможило таа да се здобие со добро образование. Уште од млади години таа била воспитувана во духот на христијанството, така што кога научила да чита, Библијата била незиното омилено четиво. Исто така, како задолжителен дел од образованието на децата од добростоечките семејства во тоа време, така и Параскева ја изучувала темелно и филозофијата. Привлечени од незината извонредна убавина и интелигенција, многу синови на угледните семејства и нуделе брак, но таа ги одбила сите. Родителите на Параскева починале кога таа имала 20 години. Исполнета со христијанските идеали и христијанскиот дух и како единствено дете и наследник на семејниот имот, таа продала се што поседувале незините родители, заработените пари им ги поделила на сиромасите и се замонашила проповедувајќи го христијанството. Незаштитена и во многу опасни времиња кога христијаните биле прогонувани, зверски мачени и погубувани во Римското царство, Параскева остатокот на својот живот го поминела подучувајќи ги луѓето на христијанската вера и успеала да преобрати многу луѓе во новата религија. Поради дарините што ги дарил Господ за ширењето на христијанството, била наклеветена од еврејските свештеници кај императорот Антониј Пиј. Тој се воодушевил од незината необична мудрост и убавина и рекол да им принесе жртва на боговите, а ако не прифати, ќе биде подложена на мачење. Света Петка му одговорила на царот: "Јас никогаш нема да се откажам од Христос, мојот Бог." Тогаш царот се разгневил и наредил на главата да истават жештена римска метална капа, но таа останала неповредена. Потоа царот наредил еден голем казан да се наполни со врело масло и смола и тој ја фрлил Света Петка во казанот. И покрај тоа, таа стоела среде казанот неповредена. Зачуден од гледката, царот и рекол: "Параскево, попрскај ме мене со маслото и смолата, за да видам дали на вистина жежат." Параскева зела во раката масло и смола и го попрскала в лице, а царот веднаш ослепел. Тогаш тој започнал гласно да ја моли и да бара помош со зборовите: "Смилувај се на мене, слугинко на вистинскиот Бог, и јас ќе поверувам во Господ, кого ти го проповедаш." Параскева му се помолила на Бога и царот веднаш прогледал. Од тој момент царот поверувал во Христос и се преобратил во христијанин.
Света Петка го напуштила Рим на 30 годишна возраст и проповедала во неколку градови во Римската империја. Во време кога еврејските свештеници ги обвинувале христијаните за разноразните несреќи што се случувале, Параскева била честопати прогонувана, затворена и мачена, но останала непоколеблива и верна на својата мисија. Проповедувајќи го христијанството, таа стигнала во еден град управуван од управителот на градот, Аскипиј, пред кого изјавила дека Христос е Бог на небото и на земјата. Разгневен, Аскипиј ја испратил во една пештера надвор од градот во која живеела некоја страшна змија, но од присуството на Параскева змијата се вовлекла во пештерската темнина и никош повеќе не се појавила. Увидувајќи го тоа, самиот Аскипиј го посакал и го примил христијанството. Подосна, Света Петка пристигнала во друг град, во кој владеел владателот Тараси, пред кого исто така изјавила дека Христос е вистинскиот Бог. Поради тоа, владетелот ја фрлил во котел полн со врело масло и смола и олово, но Господ испратил ангел од небото кој го оладил котелот. Така Света Петка останала неповредена. Тараси ја ставил на други тешки маки, но таа не се откажала од верата во Христос. Таси наредил со меч да и се отсече главата. Тоа се случило во 140-та година. Незината душа како гулабица одлетала на небото, каде што по незиното покоение биле забележени бројни чуда, а христијаните ги посведочиле незините божествени чуда. Незините свети мошти се наоѓаат во Цариград. Празникот Света Петка се празнува на 26 јули по стариот календар, односно на 8 август по новиот стил. Почитувани мои, предлагам да проследите дел од видеозаписот од пригодната утринска празнична прослава, од утринската богослужена литургија во чест на Света Петка Римјанка и утринската богослужба за великденските покрсти, благословениот манастирски ручек, што ја организираа членовите на манастирскиот одбор и соборниот народ во чест на Света Петка во сослужение на парохискиот свештеник во продолжение на оваа репортажа. Молиме на Господа, за да биде ова вода лековита за душите и телата, за изгонување на секаква непријателска сила, да се помолиме на Господа, за да се испрати благодат за избавување и благословени Јорданово, да се помолиме на Господа, зашто Тебе Ти прилега секоја слава, чест и поклонение на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертную смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертную смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертную смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Воскресе Исус од гроба, јако же прорече, даде нам живот вечни, велiju милост. Немојте да мислите дека сум дошол да го нарушам законот или пророците. Не сум дошол да го нарушам, а да го исполнам. Зашто вистина ви кажувам, додека постојат небото и земја. Затоа, добар Боже, на оние што ова го украсили, извршуваат спомен, подарим се што проси за спасение и за наслада на Твоите вечни блага, по молитвите на пречистата Владичица наша Богородица и секојаш Дева Марија, чиј спомен го празнуваме на сите Твои свети, зашто Ти си кој благословаш и осветуваш се, Боже наш, Тебе слава Ти вознесоме на безпочетниот Отец, со единородниот Твој Син пресветлиот благ и животворен Твој Дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Да се помолиме на Господа.
Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го овој лепиво вино, со Твојот Свет Дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Да се помолиме на Господа. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го овој лепиво вино, со Твојот Свет Дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Да се помолиме на Господа. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови го овој лепиво вино, со Твојот Свет Дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Во чест и слава на Пресветата Владичица наша Богородица се Дева Марија, понези и примија се што били ова жртва на Твојот да се духова жртва на Богородица и Сина се До година кој се јавува ту? За година кон кој сакат? Evo ja sam. Вики. Ајде, Вики, каде Вики? Ајде, нека честите Бога. Господи Боже наш, Ти да просуваме да чести слава Твоја, чести слава на Пресветата Владичица наша Богородица се Дева Марија, понези и примија се што била жртва на Господи Боже наш, Ти да просуваме да чести слава на Пресветата Владичица наша Богородица се Дева Марија, понези и примија се што била жртва. Ај подавај се. Господи Боже наш, Ти да принесуваме да чести слава на Пресветата Владичица наша Богородица се Дева Марија. По Тебе, Христе Боже, апостолом похвалом, учеником радование, и же проповед Троица единосущная. Исаели кој дева им е во чревје и роди сина Емануила, Бога же и человеком, постоким ја емо. Его же величајуще Дево блажае. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи човеколюбив Бог, и на Тебе слава Ти вознесуваме, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Пак и пак во мир да се помолиме на Господа. Господи помилуј. Боже, заштити не, спаси, помилуј и запази не со Твојата благодат. Господи помилуј. Премудро. Овие песоци цементо ги градевне со голема помош од покојниот Пјеро Калимеро. Али денеска неговиот син Маријан е овде и сакам да во име него да му е поклонам ово икона со тапетка да се сеќават кога со татка му овде работале. Иконава Света Петка му е поклонуваме на Ванча Стефановски од Долно на Кочереј, кој што ни помогна во многу работи овде, многу не помагаше и во финансии, и во работи, и во чекање. Го поканувам Илија Прентовски од село Мишлешу. Како црковен одбор, најголема соработка, најголеми успеси постигнавме, соработувавме и делумно големо мислење ни даде за нас, многу не подучи во Рабојчево. Со неговите другари, нашите мештани од селото Ромник, долу избравне оградата на црквата Света Илија, да му поможи.
Продолжаваме од 3 сата до 7. Благословено je carstvo na Oca i Sina i Svetijog Duh, сега и секогаш и во вечни векови. О мир да се помолиме на Господа. Спасение на нашите души, да се помолиме на Господа. Господи, за мир во светот, за благосостојба на светите Божји цркви, за соединување на сите, да се помолиме на Господа. Господи, за сите што влегуваат во него со вера, набожност и страв Божји, да се помолиме на Господа. Господи, за блаженејшиот архиепископ наш Охридски и Македонски Михаил, за честното свештенство во Христа ѓаконство, за сиот клир и за сите луѓе. Историјата на македонската сага е долга колку и името Македонија. Може би македонците формално не биле образовани низ вековите наназад, процентуално, меѓутоа во нив постојано постоел македонскиот код, кој што се пренесувал од колено на колено и практично преку него сме се осознавале за нашиот собствен идентитет. Устните творештва, устните преданија и сите народни умотворби се големо богатство за македонскиот народ. Сите овие народни, да речеме, устни преданија, сите овие творештва и така натаму представувале исклучителни елементи кои што сериозно се спротивставувале на изучувањето кое било прокламирано врз пропагандата образование. Македонците наназад со векови низ својата историја биле етнички угнетувани. Меѓутоа традицијата е таа која што не одржувала во живот и преку која ние сме се осознавале. Традицијата нудела елементи кои што буделе, практично ја буделе нашата македонска национална свест и нашата македонска национална мисла. Нашата традиција, нашите обичаи, нашите навики имаат длабока историја, тие се одамна родени. Сите овие нови адети, обичаи, навики и традиции кои што се воспоставени подоцна, никогаш не можат да ги заменат нашите стари навики, нашата стара традиција, значи старите слави, прослави и така натаму. Новите традиции, навики и обичаи не можат така да ни го загреат срцето и да ни го исполнат со радост,
онака како што можат старите македонски традиции. Сепак да не бидеме погрешно разбрани, светот обстојува врз основа на оспособување и имплементирање на новитети. Ние мораме да ги почитуваме тие новитети. Меѓутоа, реков, не смееме никогаш да дозволиме да се заборават нашите стари и проверени и докажани традиции, адети, обичаи и така натаму. Бидејќи тие обичаи, таа традиција се огледало на нашето славно историско минато. Таа традиција и тие обичаи се мост меѓу младите генерации и нивните предци. Тие традиции, културата, обичаите, творештвото, јазикот, фолклорните обичаи се најверодостојни нешта кои што се пренесувале од генерации на генерации низ вековите наназад. Почитувани мои, Бога ми мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам на гости во селото Оровник на многовековното духовно празнување посветена на Света Петка Римјанка во манастирот кој го носи името на оваа светица, да ги надополнам моите, а Бога ми вашите сознанија за ова празнување. Почитувани мои, ги остави соборниот народ да си го празнуваат православниот екуменски празник посветен на Света Петка Римјанка, што едно ново видување само Господ на сите нам, саде живот и здравие да ни дава.